Министерот за здравство Венко Филипче не отстапува од ставот деца да не се примаат во училиштата доколку немаат примено МРП вакцина. Во текот на викендов министерката за правда Рената Десковска ќе ги усогласува ставовите на Филипче, кој инсистира без вакцина да не се оди во училиште, и на министерот за образование Арбер Адеми, кој посочи дека владата нема јасна насока и ресорите мора да се договорат, бидејќи основното образование е задолжително за сите деца, но здравјето на граѓаните не треба да биде загрозено. Уписите на првачињата се во тек, а за Филипче вакцинацијата е единствен начин да се стави крај на епидемијата со мали сипаници. Ние закажавме средба и за овој време на овој викенд, за да во понеделник дефинитивно се расчисти таа работа и излеземе со усогласен став. Ќе имаме и експерти по уставно право. Нема да отстапиме да се примаат само вакцинирани деца и во градинките, за кои што веќе Министерството за труд и социјална политика го измени правилникот, но и во школите. Тоа е единствен начин прво да се стави крај на оваа епидемија, меѓутоа и во иднина да не се случуваат вакви ситуации. Епидемијата на морбили не стивнува. Од Институтот за јавно здравје известија дека изминатата недела биле потврдени над 110 нови случаи, а половина од пациентите биле задржани во болница. За една недела заболеле 20-тина бебиња под една година. Само вчера лекарите прегледале 10 пациенти со морбили, од кои шест деца и четири возрасни. Две деца на 8 и 13 годишна возраст биле вакцинирани, а четири заболени бебиња помали од една година немале примено вакцина. На инфективната клиника двајца пациенти се во тешка состојба. Има двајца критични пациенти во овој момент, вкупно се лекуваат 30-тина пациенти на инфективната клиника. Динамиката на прием и прегледи, значи вкупниот број на пациенти кои што се јавуваат, дел од нив се задржуваат, а дел се упатуваат на домашно лекување, е истиот тој колку во просек изминатите недели. Поради компликации од морбили досега починаа четири деца. Од стартот на епидемијата досега од мали сипаници се разболеа скоро 1400 граѓани. На цела територија на земјава сѐ уште е голем бројот на невакцинирано население. Дури 19.000 лица немаат примено МРП вакцина, од кои 12.400 на предшколска возраст. Најголемиот дел од нив се од внатрешноста на земјава.